Вербален инцидент со навреди се случил денеска пред службата за итна медицинска помош при Општа болница во Кочани, при што била повикана и полицијата да превземе соодветни мерки. Родителката која дошла со своето дете заради преглед, вака го раскажува случајот. Дојдов со моето дете, го болеше стомачето многу, во брзата помош, прво кај матичната бев, бидејќи до 3 сат работи, дојдов во брзата помош, тука беше надвор докторка и две сестри, пушеа цигари надвор во парк, клупа, не знам што е. Не сакаше ни да дојде, дојде една од сестрата, само ме праша што ти треба и кажав дека стомачето го боли детето. Пак никој не сакаше да дојде, отидов таму кај нив, им кажав дали може барем упат да ми даат за во детско да го однесам детето, ми рече дека не може, кај матичната. И кажав дека матичната не работи. Нема што да ти направиме и прашав дали си сериозна дека нема што да направите, никој ли нема да го прифати тоа дете. Ми вика да, сериозна сум. После тоа и кажав, сега што треба да правам? Па што сакаш прави. Викам, да го оставам ли така детето? А викам, а што сте вие, докторка, сестра? Да не ти тебе гајле што сум јас. Викам, името ако сакате да ми го дадете, не, погледни ме во фаца, запомни ми фацата убаво ти на мене, и така ми се унесе убаво во фаца. И јас си кажав, поради тебе вакви, под вакви како тебе, државата ни пропаѓа. Ајде, губи се таму, ти ќе ми кажеш, поради вакви партали како тебе, парталка ни една, мајката да ти. И кажав, ќе викнам телевизија, кажав сега и полиција, нема вака да остане, излегов со детето надвор. Екипата на телевизија Кочани разговараше и побара изјава и од дежурната докторка, која не сакаше да зборува пред камера, но во разговор објасни дека родителката се однесувала грубо кон неа. Поради таквиот однос, таа повикала полиција, која ги сослушала двете страни и изготвила записници од изјавите. Со оглед на фактот дека родителката изјави дека ќе го истера случајот до крај, можен е и судски расплет на жестоката расправија.